35 дечиња од Делчевската градинка „Весели цветови“ од денеска се во изолација, откако кај две воспитувачки и едно дете е констатирано присуство на вирусот ковид-19. На една од воспитувачките и детенцето е позитивно. Тоа е на возраст од 5 до 6 години, во таа воспитна група е. И самото тоа дека станува збор за тројца заразени со ковид-19 повлекува во изолација три воспитни групи од детската градинка или вкупно 35 дечиња. Во однос на вработените, значи, четири негователи одат во изолација, од кои едната негователка е тестирана и е негативна, вчера излезе резултатот, додека останатите три негователки и воспитувачката од групата на позитивното детенце ќе се тестираат утре. Во текот на вчерашниот ден од страна на вработени е извршена дезинфекција во целиот објект, а во текот на денешниот ден се изврши дезинфекција и од страна на Центарот за јавно здравје Кочани. Кои биле позитивни на коронавирусот. Моментално во Делчево има 104 луѓе во самоизолација, од кои што 46 се со позитивен навод на коронавирусот. Имаме 50 луѓе кои што се во самоизолација заради тоа што биле во личен контакт со заразени и осум луѓе имаме на болничко лекување. Вршиме секојдневно дезинфекција на јавни површини, на улици, на паркови, на детски игралишта и просториите, влезните врати на сите институции, маркети. Се врши и вонредна дезинфекција онаму каде што имаме заболени нови од ковид-19. Во објектот број 1 или така наречената горна градинка, згрижувањето се одвива непречено и групите работат нормално. На инфективното и кожно одделение во Штип хоспитализирани се 67 пациенти, а тројца починаа. Се работи за пациенти на возраст од 54, 62 и 72 години. Се зголемува и капацитетот на Кочанското ковид одделение со ставање во функција на одделот за физикална терапија. Одделението за физикална терапија од денеска ќе биде ковид одделение на кое ќе се згрижуваат пациенти позитивни или суспектни на коронавирус. Со ова се добиваат уште 15 дополнителни легла. Од денеска започна и расчистувањето на просторот во кругот на болницата, каде ќе се постави модуларна монтажна болница за нега на ковид пациенти. Информираат од Кочанската болница. Во моментов, во источниот дел на државата има вкупно 1516 активни лица со потврдена инфекција на ковид-19. По општини, бројките изгледаат вака: Штип 513, Кочани 330, Свети Николе 184, Делчево 163, Виница 123, Пробиштип 96, Берово 81 и Пехчево 26. Досега, битката со вирусот ја изгубиле дури 101 лице од регионот, што претставува 7,7% од вкупниот број смртни случаи во државата. Најмногу починати има во Штип 44, Кочани 19, Делчево 13, Свети Николе 9, а во останатите општини бројката се движи од 2 до 5. Иако требаше, брзите тестови денеска не пристигнаа во Штипскиот здравствен дом. Според најавите од Министерството, нив би требало да ги има од утре. Закажувањето ќе се одвива преку матичните лекари доколку пациентот го исполнува алгоритмот, односно има симптоми на вирусот не повеќе од 5 дена. Информираат од Министерството за здравство. Во меѓувреме, на денешната седница, Комисијата за заразни болести не донесе препораки за нови рестриктивни мерки. Останува апелот за целосно и доследно почитување на мерките кои се на сила, како што се забрана за работа на угостителски објекти после 21 часот, групирање повеќе од четири лица во текот на 24 часа, како и максимално почитување на протоколите на сите економски оператори. Стои во соопштението од комисијата.